Денеска Заводот за статистика ги објави резултатите за порастот на платата во мај месец 2019 година во споредба со мај месец 2018 година. Ја користам оваа прилика да ја споделам и оваа информација за пораст на нето платите во државата. Ќе повторам, за мај 2019 година во споредба со мај 2018 година од 3,1%, што значи дека и понатаму се задржува растот на плати во нашата држава. И се очекуваме да тој раз со мерките кои што владата ќе ги предложи после септември ќе биде уште забрзан. Моментално просечната плата во нашата држава измерена за мај месец изнесува 25.000 денара и 270. Значи 25.270 денара, тоа е практично рекордната просечна нето плата досега постигната во нашата држава. Очекуваме дека овој раст во следните година дена ќе биде уште повеќе забрзан и тоа врз база, значи, на развојот на реалната економија, значи не врз база на проекти кои што само владата ги финансира, да, владата ќе финансира и ќе реализира, меѓутоа добро е што индустријата и реалната економија расте и уште дополнително врз дополнителните мерки кои што ќе бидат обзнанети во следниот период. Рековте дека во следната година ќе се забрзи зголемувањето на просечната плата, меѓутоа дали ќе успеете да го постигнете просечната плата 500 евра, што беше обидено? Значи, владата вети дека до крајот на својот мандат ќе постигне просечна плата од 30.000 денара. Ако имаме во предвид дека денеска таа е 25.270 за мај месец 2019 година, а имајќи во предвид дека мандатот на оваа влада е до крајот на следната 2020 година, со таа тенденција која што веќе ја имаме, јас очекувам да просечната плата од 30.000 денара биде постигната, имајќи ги во предвид и намерите да им помогнеме на компаниите како да ги зголемат платите на своите вработени и при тоа да решиме два проблема. Да го решиме од една страна проблемот на заминување на нашите луѓе од државата, бидејќи, видете, доколку не се покачуваат платите, луѓето ќе си одат. Денеска во светот на глобално информатичко општество, вие не можете никого да го спречите да замени или да има пристап до информации. Единствен начин е како да обезбедите подобри услови, а подобри услови се пообезбедуваат со повисоки плати. Од друга страна, прашањето е дали компаниите можат сами да го поднесат товарот на зголемувањето на платите на вработените. И затоа мислам дека имаме механизам како на компаниите да им помогнеме. Се разбира, тие треба да издвојат најголем дел од средствата за зголемување на платите, но мислам дека ние како држава во еден дел на придонесите можеме да им помогнеме, поготово на најранливите категории, на најниските плати, како тие да се зголемат и при тоа да обезбедат подобри услови за живот на сите граѓани во нашата држава. Тоа мислам дека треба да биде определба не само од причини за политика, него тоа треба да биде определба за да обезбедиме одржлив и долготраен развој на економијата, бидејќи економија без луѓе нема. А луѓето морате да ги направите задоволни во економијата и ова јас го третирам како мерка која што е долгорочно социјална, меѓутоа и долгорочно економска, а и мерка против сивата економија.